Денес во вестите на Имнет телевизија ќе гледате. Преку референдум граѓаните во Штипке може да се изјаснат дали парите од самопридонесот треба да се наменат за реконструкција на старата и дотраена водоводна мрежа. Еко викенд акција во Штип, се чистеше игралиштето во населба Превек, се косеше тревата наредната недела, ќе се асфалтираат две улици и ќе се реши целосно проблемот со уличното осветлување. Електричната енергија голем удар за предпријатијата во регионот. Во Виница рестрикции се уште нема. Во Пробиштип ќе се поставуваат водомери и фотоволтаици за намалување на потрошувачката на струја. Сдруженијето Мирка Гинова од Штип го организираше годишното собрание. Целта да продолжи да се негува културата и традицијата на македонците од Егејска Македонија. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.